Primi. Top. Super. Слободно тој, нема отворена рана. Он има прежирена оваквата, ама добра е ногата. Еве, зглобот е функционира. Гледаш, супер си е. Тоа е најдобро. Само е, има обично оноа изгребаница. Ништо страшно. Нема да има проблеми со ногата, да. Да се пушти. А, каде е тоа за...